Честопати размислувам што е она што влијае врз луѓето во формувањето на нивните ставови за различностите. Дали е тоа средината, блискоста со луѓето, традициите, едукацијата, јазикот? Оваа приказна е за луѓето од градот и од селото, за нивната филозофија за соживотот. Како средината влијае врз градењето меѓусебна почит. За оваа моја денешна потрага избрав две локации. Едната градска, другата селска. Две населени места во кои христијаните, македонците не се мнозинско население. Сакав да ги слушнам размислувањата на обичните луѓе, да ги видам нивните реакции. Како тие го разбираат со животот, што за нив значи почитта. Романовце е на неколку километри до Куманово, село со околу 750 куќи. Мнозинско муслиманско. Покрај албанци живеат и македонци христијани. Главни актери во мојата приказна се Асип и Јовица. Колку време долго се познавате ви двајца? Па повеќе од 20 на години. 28. 28? Браво, да. фала на попорок. Јас сум овде од 85 година како директор на Основно училиште Кирил Методи Романовци. И за моје време човекот е примен овде на работно место кое си го работи. Може ли да кажете за себе дека сте пријатели? Да. Иако сте... Да, ние сме, ако што нема везе, опет сме дружени и опет сме, ќе сме само здрави и живи да сме. Тоа е најбитно, најважно, иначе не сме имале до сега ништо. Наше село е посебен пример за останати села кои се со мултиетничка средина. Овде во школото заедно учат македонци и албанци, така, тоа е една школа. Овде учат заедно, меѓутоа со паралелките се поделени. Добро, паралелките да, ама... А заедно. Исто, например, прво до четврто и албанците и македонците. Од пето до девето, пример сега што е, исто албанците и македонците заедно се. Служител сум јас, само едини албанец. Нема везе што сум, например, сите ме поштуват. Локалното училиште всушност е центар на неколку населени места. Одовде почнуваат и сите пријателски врски меѓу луѓето од Романовци. Како се гради една доверба меѓу луѓе кои се различни етнички верски? Па не сме размислувале на тоа како се гради, а кај нас е изградено. Е како? Може би наши, сега ќе ви кажам, времињата кај нас се менувале многу рано. На наши предци, например, кога било, да не кажам да се вратам, турско, па било бугарско, па било српско. Ако едни со други не се сочувале, Романовци не би постојали. Во турско време, албански домакинства ги штителе македонски домакинства. Во бугарско 41-45 год, 44 година, во тоа време кога дошле бугари овде, една употреба на бугари, тоа сум го слушал од дедо ми, покојни, викаше, сега е момента на бугарски, дајте ги тие хора да ги уништиме. Дедо ми, слични како него, не, тоа не е дозволено, бидејќи тие се луѓе перфектни. Правичниот мој впечаток за овие луѓе беше дека кај нив постои искреност. Доволен мотив да продолжам понатаму. Сега ќе ти кажам, ја идам на кафе кај мене, он доаѓа кај мене на чај или на ракија. Па ќе одиме, Без разлика. ќе одиме на кафе и на чај. И таму. Може. Сега Може. може. Ќе вас Може ќе време може. и таму и таму. И Ајде. кај мене и таму. Ајде. Во малите селски средини, велат, сите се познаваат, а и вестите бргу се шират. Чекајќи го кафето кај Асип, веќе дојдоа нови гости. Јас сум пораснал тука. Де мене е порастал 5 години. Јас сум Душко, ми е бил мајстор. Татко ми. Душко се вика, ти е мајстор за брава. Јас сам учил занат 3 години. После и као чирак сам работал исто. На моје изненадување, нови пријатели. Негово татко, мајка,
баба Љуба, Гина. Па и стариот го знам, Милан, Додо Милан. Они су мене као Своје дете. Они су биле 3 браќа. Да. Они су мене меѓу као 4-ти брат. Жико. Па со Жико ја исто. Па боле живеем со Жико него со неки други. Озбилно. Кафе муабетот со овие луѓе беше голема инспирација. Дознав многу за нивната блискост. Препознав дека за нив соживотот всушност е секојдневие. Нешто поинакво, а веројатно и далеку поискрено од градскиот метеж. По моје мишљење, у ова Македонија за сите, да ти кажем право. Тоа е така. Јас сам живел дедовци. Прадедовци, стари дед. Албанија, за тоа. Не сме имали, нема да имам, ни никад нема да имам. Мислите ли дека народот може да ги победи сите тие предрасуди Да, стереотипи? да. Само народ може ово све да скине ова национализм. Само народ. А за политичари, да ти кажем, ја било албанско страно, било македонско, ја за мене тоа е све некако интерес ни. Лично. Лично интерес. А не он за не ни за Македонија. Ovdje u naše selo nikad ne imala gužva i šta se kažuje, ne imala gužva. I sad nema. Овде разбрав дека Јовица и Надри, кои веќе долги години живее во странство, ги вразуваат многу спомени, а таа приказна не води на следното кафе. Значи овде вие сте биле чирак. Овој сам бил чирак. Ово е било од Шест. чирачко негово место. Ово е 6-7 година. Као чирак сам бил тука, сам научил сам. Сега да кажеш дека ово сте го направиле вие Да, во негово време. и уште стои. Негово Надвор татко, изнесено. да, негово татко и јас сум направил. Јас сам нешто Али модернизиран. сега кога дојде, кога доваѓам се сеќавам на оно младост. Првиот ваш мајстор. труд, мајсторски Да, чирачки ова. рад е ова. Да, ова е. Озбилно. И кад сам ја као чирак, со мајстор Душко смо направиле заедно. А Душко е татко ви? Татко, да, негова татко. И заедно смо направиле овој. И ја, еве, кад се сеќам тоа време и сега, значи младост, као дете. Сега многу интересантно. Не е изврнено од употреба. Како Па и Само не. надвор се користи. Од овој занат јас сум направил и куќу, и фамилiju, и деца, и студирале деца, све значи од овој занат. Не би било проблем што сте училе кај македонци. Ма каки бе? Човек, апсолутно не е било проблем. Луѓето треба што више да имају измеѓу себе контакт. Било кој албански народ или македонски. Мајсторе, Али- сакаш и да чукаш? Па ќе чукаме заедно, јас ќе чукам. Дај. Чекај. Еј, знаеш да ово е, еве, ови клеште још ги чува. Ватрени клешти. А и на нив се сеќавате? Да. Он ги е правиен, не сам ги ја. Тоа Мајстор Душко. Колку су стари, видиш? Не Па су 70 години. нитнани. 70 години има. Нема се штрафови. Тоа е старо ковачко. Нема да избори. Железо и готово. Како сакате кој ќе го клепам. Тоа ми прави нож. А? Удри, удри. Ако сакаш си стани тој. Овака удрет. Ајде живеат. Дури и со колегите имам најавено да му доаѓам на кафе со наставниците. Како пензионер. Како пензионер да го подсетиме. А бевте кога отидовте у пензија, бевте на... Да, Свечено. свечено е било.
Само здравје некој го слуша. Имаш ли ти, да речеме, доверба во Асип, кога ти треба било каква помош Имам. да го побараш, речеш, Асип ми Има, треба тоа и тоа може да дојде. И тоа мора да кажем како десна рака. Толку имам поверење, не е изгубено до сега. Ја не могу да разберам зошто ови работи дојдеа. Озбилно. Ми смо живеле нормално, не е било никогаш национализм. Нормално деца се тепат, деца као деца, али сега тие медиуми, знаеш, деца су се тепале македонци и албанци. Значи медиум е опасно. Е, опасни се. Опасно. Опасни. Ги знаете, и Асип и директорот. Какви луѓе се тие? Еден нормален живот, како да ти кажам. Не е имало нешто. Добри односи, добри комши, добар живот. Спонтаноста на целата оваа приказна, во која на моменти јас и моите домаќини ги заборавивме вклучените камери, ме води кон заклучокот дека овој модел на искреност можеби е најдобриот за она што значи меѓусебна почит. Можеби. Гостивар е град на западот од државата, историски повеќе од 150 години со доминантно муслиманско население. Порано мнозинско турско, сега мнозинско албанско. Ќе одиме тамо, заедно, сигурно, 100%. Бирден. Браво, ојле. Еле Удурбенам ала сожури. Животните приказни на овие луѓе биле градени овде, во градската средина на Гостивар. По разни основи, во годините изградиле меѓусебни пријателства. Од нив сакав да дознаам за традицијата на почит меѓу различните. На пат ќе одевме фудбал да играме, Трубица, Битола, Гевгелија, секаде, цела Македонија. Јесте фудбалер? Фудбалер сме, да. И голгетер на Македонија. Многу добро живее. Турски песни, македонски песни, албански, све. До Гостивар спиење немаше. И за одење исто така. Добро сме прошли. Но, не беше лошо. Али сега е друго. Сега пари треба да имаш, ако немаш, ништо нема. Докторе, мене ми рекла дека вие сте биле лекар на албанците и турците претежно во Македонија, во Гостивар и на ромите. Тоа е вистина. Мене ме радува што моите сограѓани турци има голем почит према нас докторите, а исто така и ромите. И од другите националности, но посебно тие, затоа што тие се луѓе од еснавот на градот Гостивар. И како така тие се декларираат како еснав. Што значи тоа е еснав? Еснав, зборот значи почит. Почит. Значи почит кон соживот на нас граѓаните од овој град што сме. Така да тука и порано, а и сега. Они имаат пак, го зачуваат тој идентитет и тој начин на соживот. Меѓутоа времето се менјува, младите мало одбегнуваат од тој еснав, од тој почит, меѓутоа постарите настојуваат да тоа уште и понатака остане традиција. Гостивар е навистина еден град за пример како се живее во еден град со многу нации. Црквата и џамијата разлика е некаде околу 200-300 метра. Тука, кога се извршува, да речеме, христијански празник Великден, претежно се собираат тука во центарот на градот. За тој празник нема само македонци. Излегуваат и турци, и албанци, и роми. Тоа ни е нас интересно затоа што останало како традиција и нашите постари луѓе кои што живееле тука оставиле голем впечаток во нашата генерација, во следната генерација која што живее тука, да има соживот. Значи празникот Великден не го чекаат само христијаните, го чекаме и ние муслиманите, иако не го славиме, туку се дружиме. Тој ден за нас ова собиранка тука што се прави значи едно големо дружење. Исто така кога доаѓа Бајрам. Ја живеам со македонци комши, не дели само некои 2-3 метра од станот мој до станот него. Тоа се душе се чека да дојде Бајрам, да дојдат на бајрамска баклава, да касниме заедно. Кафичите се заеднички, влегуваат. Помешан состав. Мешано, влегуваат нашите турци, албанци, македонци влегуваат исто, пиеат кафе, ово, оно.
Никогаш не се гледали во кафичот собственик е македонец или Македонец или албанец. албанец. Кому каде му се пие кафе, може да повели, тоа не е. Ми раскажаа дел од нивните животни ситуации. На 8 годишна возраст, јас имав едно другарче по име Чани. И он чуваше крави, а јас немав крави, меѓутоа ги чував кравите од мојата баба. И еден ден така се наоѓаме покрај Вардар, реката Вардар, и таму кравите ги напасувавме и се наоѓаме со него и гледам тој за време доруче кога тој не јаде, не доручкува. Ја упрашувам, викам, Чани, што е работата што ти не доручкаш? Па знаеш дека мене рече ми е пост. А знаев дека се работи за пост, дека се работи за Рамазан Бајрам. И ја некаде после ручек одам кравите ги носиме дома и викам на мојата баба, викам, бабо, вака и вака бе, рекол. Пост, да, рече, внуче, се пости. Ја рекол ќе постам. И ја постив цел месец со него. Сега, како заслуга на тој пост, неговиот татко ми купи кошуля, пантолони и патики. Така беше во тоа време. И јас го празнував празникот исто како тој што го празнуваше. И најинтересно ми беше што кога ќе дојдеше Бадник, ние без разлика дали некој се викал Сретен, Рамадан или Бекин, се собиравме деца, мислам, ние гледавме само се собера деца, а кој како се вика. Да. И каде ќе одиме, тоа само го правевме поради да речиме Сретен. И Сретен ќе не викнеше нас Рамадан, Бек имаете со нас. Бевме албанец, Ром и македонец. И каде одиме да чукаме по врати за трака Василица или за Бадник. И сега малку тоа може би ме гризе што денешнава генерација тоа малку не да го избегнува, туку културата таа веќе замина, не го пренесуваат генерациите на идните деца да го прават тоа. Овие животни приказни се добар буквар за почита кон различностите. Јас сакав да дознам дали и колку младите денеска ги знаат овие лекции. Но пред тоа ги посетив Исламската верска заедница и Македонската православна црква, кои овде во гостива се 100 метри една од друга. Имајќи предвид дека верата е како еден извор, кога водата излегува, таа е чиста. Меѓутоа, во овие последни децении, поминувајќи низ коритото, имаме доста нечистоти од еколошки аспект, па таа на крајот излегува како нечиста. Тако, јас сметам дека и со верата, додека не се помешат другите фактори во верата, таа е чиста. Додека е таа чиста и водата е чиста, а и граѓаните ќе бидат задоволни, бидејќи ние не од денеска, не од 100 години, туку од 1000 години тука живееме заедно и не постоел ни еден фактор кој може да не раздори и да намисли нешто што е лошо, што е ван човечанството и слично. Животот е добар. Живееме во едно добро подневје, каде што нашиот народ, православните и муслиманите, ги греет пред се исто сонце. Дишеме ист воздух, пиеме иста вода. Тука Господ не створил и тука треба да живееме сите заедно. Господ Бог Севишниот не одредил да бидеме во заедничка комуникација, во разговор и во доброчинство. Единствено што можам да разберам е само меѓу добри и лоши луѓе. Секогаш кога верниците ја почитуваат верата, односно нивните принципи, тие никогаш немат да излегуваат во заблуд, бидејќи сите вери кои се од Господ, од Аллах Джелешану, тие имат една намера за спокојство и за добар живот за сите верници. Доколку човекот како човек ја почитува својата вера, он мора да ја сака туѓата вера. Или да ја сака својата, другата ја почитува. Доколку тоа го нема, не ја сака ни својата вера. Ако не ја почитува туѓата вера, нема да ја сака ни својата. Од нив им беше важно да дознам колку верските институции можат да бидат фактор на градење меѓусебна доверба. Ние теолози, односно верските заедници, треба да играат една таква добра улога за соживот. Имате обврска, извини, вака што ви кажувам, и вие како новинари, бидејќи се сеќавам
не знам дали тој беше Дегол или некој друг командант, рекол, не се плашам од 1000 бојонети, отколку што се плашам од 3 новинари. Меѓутоа, дај Господ тоа да биде во позитивна смисла, да им пружиме спокојство на овие граѓани кои што живеат во ово подземје на ова мала држава која се вика Македонија. Сите народи кои што живеат во светот, дека би требало да презема нешто од Гостивар. А од Гостивар е тоа што? Тука сме народ кој живееме и православни, и муслимани во сите верски исповести. Никаков проблем до сега нема, ниту па ќе имат. Разликуваме само меѓу добар и лош човек. Никако да се сетам, рекол се блокирам. Одмah ги текнам. Зоран и Агим се моите следни соговорници. Нив покрај Гостивар ги поврзува и професијата како новинари. Што, освен професијата, вас двајца не врзува? Ајде да почнеме од имињето. Зоран, нели, објаснува Зора. Подоцна, кога се зближиме, некако и ги анализираме зборовите на македонски и на албански, испадна дека Агим, уствари ми е именјак. Зора, Мугри, Така е. точно, Аги. Не само тоа заедничко што ги имаме истите имиња, веќе подолго време соработуваме како новинари, нормално, а и неколку години работевме заедно во Монитор, тоа беше еден двојазичен весник, регионален за Гостивар и Тетово, кој навистина за жал не успеавме да го одржиме во живот. Може би претерувавме во тоа што сакавме да биде квалитетен, заборавајќи на комерцијалната страна за да обстои. Да, таа приказ на некоја мината се во едно поново време, кај што преживуваме. Интересна работа со него е што имаме некои... Ние сме двајцата некои пионери во поглед на информирањето. Што не работеле во првите радија, во првите телевизии, ете прв вестник некој поголем. Така да, веројатно, ментално некако си налегнуваме на друг, кога ни треба соработка, секојаш сме се наоѓали. Со него е интересно, например, дури и да не знаеме нешто, не мора да си кажеме, ја имаме она нитка на разбирање. Што е најинтересно за него. Например, тој многу подобро и дека како преведувач, некојаш кога ми недостасува некој збор, знам да го побараме да ме подсети нешто или да дополнам. Ти знаеш албански? Да. Само го знам албанскиот, го знам оној гостиварски, што не е баш. Но секогаш разговорот на телефон, барем најчесто го почнува на албански, па после турски и на крајот македонски. Колку што знае, мислам дека солидно го разбира. Сигурно подобро од Google Translate го познава албанскиот јазик, барем за новинарскиот дел. Порано гостиварски јазик беше турскиот јазик. Тоа беше универзален, значи секој граѓанин требаше да го познава. Ако го знаеше турскиот јазик, се рачунаше за граѓанин. Меѓутоа, после со миграцијата од селата во градот, се зголеми бројот на албанци и се изгуби. Значи сега не е ни албанскиот, ни македонскиот, ни турскиот универзален јазик во таа смисла. Значи не мора да знаеш ни еден од овие јазици за да кажеш дека си гостиварчан. Мојата приказка тука со јазикот е важна и ја сметам за важна. Јас сум одраснал со дедо кој многу добро ги владееше и турскиот, и албанскиот, и македонскиот јазик. И со него, често пати дека поминува време, дали сме оделе на пазари, дали блиски пријатели, луѓе со кои разговараше на турски. Па после се штелне зборува на албански. И јас мислев дека дедо ми е некој суперхерој кој што знае толку. Сватив дека тоа, кога си помал, поблиску ти доаѓаат јазиците и тоа знаење од тие јазици ми останало. Значи, а онај дел со младиве, јас се движам. Имам луѓе кои со работувам, кои се многу помлади, по 30 на години се на возраст. Дури мислам дека не ги разликуваат албанскиот и турскиот. Значи, тој некој им е различен јазик и не може да препознаат кој на кој јазик. Милдред и тој... Ти си човек кој што покрај новинарси и музичари, секоја вечер си со младиве. Како? Не секоја, ајде да речеме... Добро, од
7 дена, 2, 3, 4 дена си во кафичите. Како функционира гостивар? Има мои, наши, ваши кафичи? Ајде ќе ти кажам еден како анекдота. Го прашале Кед Ричард што мисли за секс, дрогата и рок-н-ролот. Тој рекол нема што да мислам, јас го измислив. Така да тој живот заеднички едни со други во гостивар е измислен. Че тој се спроведува, немаме компромис ние за тоа. Живееме или не живееме, значи тоа си функционира. Има подвоеност во смисла, веројатно, затоа што по новите генерации некако не се познаваат доволно или се одделени дали по населби, се населуваат, таа сегрегација некоја е чудна во школите, го немаат заедничкиот дел. Некаде нешто, некој штрафче е скршено. Ние зборуваме за она што не поврзува, не она што не дели. И почнеме од почит. Значи, моментот ние се почитуваме прво како луѓе, имаме поголема почит врз основа на тоа што сме малку поразлични, па внимаваме на другиот дел. Но ние така сме веројатно воспитувани и така сме живееле. Сега прашање кај помладите, таа почит колку е изразена, дали ја носат во себе или дали од дома, или во школа или некаде каде што се воспитуваат, ја добиваат таа почит, да ја негуваат и на други да ја споделуваат. Ајде, кој треба да влие на тоа? Па баш за тоа размислувам. Навистина треба за да се подигне квалитетот на живење воопшто, значи мора ние да живееме па да имаме соживот, нели? Квалитетот на живење, културниот живот и така натаму, навистина треба да се преземат повише активности од областа на културата кои се мултиетнички. Тоа барем за одредени денови, например денот на општината или што знам ја, или Нова година, некои прослави ваму таму што се општи, тука да се одржува значи разни културни манифестации кои што ги опфаќаат сите етникуми што живеат во Гостивар. Од мојата денешна потрага, лесно можев да заклучам дека многу фактори можат да влијаат во градењето мостови на комуникација. На помалите средини веројатно им требаат и многу помали мостови, но сепак, крајниот заклучок им го препуштам на моите денешни соговорници. Кога е Рамазан, а работиме заедно, се пушач сум, пијам кафе и нешто. Сега делот од сабајле, од ноќ до приквечер, пост не јаде, не пие. Ми се случило да заради него или околината да не запалам цигара или да побегнам некаде за да не му правам некој саклет или нешто да го иритирам, бидејќи и тој е пушач. И тој би да се напие кафе, и тој би да јаде. Се случувало неколку пати, значи работеме напорно и чекам 6 и нешто таму ифтарот кој ќе дојде за да јадеме заедно. Заедничките ифтари во Гостивар се многу популарни. Значи и како колективи, што знам ја, разни случаеви, се јаде ифтар заеднички, например, зашто има многу колективи кај што имаат и кај приватниците има многу мешано. Кој ќе ми доаѓа пациенте, например, господин Фаталко, кој ќе дојде кај мене, он ме поздравува на македонски, го поздравува на турски. Битно е да се има добар стандард, да се живи, да се работи, вработување да има и да има, мислим, во селото, што кажа, канализација да се има, да се живи. На кој век сме сега, фекална вода ние не смееш дете да го пушташ. Катастрофа е. Лопов, крадев за себе, мара ја пред свиќ тоа да кажам. Македонија има пара да проживимо ми као европјани. Калифорнија, јас сум рекол. Као европјани ми имамо. Имамо шанцу, али шанца не ни дае лопов. Било кој. Што би рекле овде во Гостивар, луѓето од еснафот. Луѓе кои знаат за почит. Тие се на истата страна. Останете во добро. Потрагата по заеднички вредности продолжува следната недела.